Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола ги објави конкурсите за втори трет циклус студии за наредната академска година. На високообразовните единици при Битолскиот универзитет на втор циклус студии ќе може да се запишат 776 студенти. На специјалистичките стручни студии ќе може да се запишат 235 студенти, додека пак на трет циклус или докторски студии ќе може да се запишат 42 кандидати. На вториот циклус студии имаме 1000 студенти, предвид да запишеме, а некаде околу 700 се на универзитетски академски студии, околу 300 на специјалистички студии. На трет циклус студии, онај највисок степен на образование, 40 слободни места за 10 студиски програми. Од Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола информираат дека, освен на факултетите, магистерски и докторски студии ќе се организираат и во Научниот институт за тутун во Прилеп, кој како членка на Битолскиот универзитет на втор циклус студии ќе може да запише 25 кандидати во 5 различни студиски програми, додека пак на трет циклус студии може да се запишат 5 кандидати за насоката технологија на производство и обработка на тутун и производи од тутун. Првиот уписен рок ќе се врши на 10 септември, а вториот на 15 октомври.